Почитувани претставници на медиумите, почитувани присутни, сакаме денеска да информираме македонската јавност за можна нова злоупотреба при продажба на државното градежно неизградено земјиште во Република Македонија. Во конкретниот случај, за продажба на три парцели со вкупна површина од 42.412 метри квадратни во стопанскиот комплекс Индустриска зона Речица во близина на Куманово. Основано се сомневаме дека министерот за транспорт и врски, господинот Миле Јанакиевски, постапил спротивно на законот и продал државно градежно неизградено земјиште по цена спротивна на уредбата за висина на цена на градежното земјиште во сопственост на Република Македонија и висината на посебните трошоци за спроведување на постапките за отуѓување и давање под закуп. Службен весник на Република Македонија број 102 од 28.7.2011 година. Наведеното земјиште е продадено на две лица, и тоа на едно правно и едно физичко лице, по вкупна договорена цена од 5.044.202 денари. Со ваквата продажба сметаме дека е направена штета по буџетот на Република Македонија од најмалку 4.646.940 денари, а воедно и по буџетот на општина Куманово од најмалку 3.717.552 денари. Продавачот во овој случај, Министерството за транспорт и врски, направило лицитација за наведеното земјиште спротивно на уредбата за висина на цените при продажба на државно градежно неизградено земјиште. Министерството за транспорт и врски, наместо земјиштето да го продава по почетна цена од 207,7 денари по метар квадратен, истото го има лицитирано по почетна цена од 61 денар. При тоа, цената што е постигната при продажбата е многу помала од предвидената минимална цена од 207,7 денари. Почитувани, ова е класичен пример на распродажба на државниот имот. Очекуваме државните институции, кои се најповикани, а особено јавното обвинителство, да постапи врз основа на овие сериозни индиции за сторено кривично дело, злоупотреба на службена должност и овластување од ресорниот министер господинот Јанакиевски. Во прилог на оваа пресконференција во писмена форма ќе ви ги доставиме и сите договори кои што ги имаме на располагање, кои што се склучени и потпишани своерачно од ресорниот министер.